Дали Америка е поблиску до нас или месечината? И Америка и месечината се подалеку. Исто. Америка или месечината? Двете. Дали Америка е поблиску или месечината? Ја викам сонцето е поблиску. Од месечината или од Америка? Од двете, средината. Ваше мислење? Се согласувам, зашто не? Поблиску до нас, Америка или месечината? Месечината. Нормално дека Америка. Точно може да кажам, месечината 384.000 километри е оддалечена. Дали месечината е поблиску или Америка? А, тоа не знам. Ваше мислење? Џабе, кога не сум учил на тие работи, како нешто за политиката, за добро нешто да зборам, за музиката, експерт. А за тие работи, најн. Америка. Дали месечината е поблиску или Америка? Америка. Дали Америка е поблиску или месечината? Зависи. За мене да, Америка поблиску. Благодариме. Мислите Америка е поблиску до нашата земја или месечината? А, тоа не знам ја ништо. Не знам кој да ви одговорам. Месечина. Месечината ли која? Што мислите, дали Америка е поблиску или месечината до нашата земја? Тука, до нашата земја. Па да знам, не сум одел. Америка? Да. Дали Америка или месечината е поблиску? Месечината. Дали Америка е поблиску или месечината? Не знам. Ваше мислење? Ако постои месечина. Два. Еве, не, муж ми знае повише. Вие што мислите? Драган ќе ви каже. Што, што? Дали Америка е поблиску или месечината? Не знам. Твое мислење? Месечина. Дали Америка е поблиску или месечината? Ова кокошка или јајце? Не знам. За нас и двете се далеку од А поблиску кој е? Кој е поблиску? Според вас? Од Америка? Ако ја бушиш од тука, брзо ќе дојде до неа. Ако одиш околу, подалеку. А за месечина се качиш. А не од друго. Купи си оцет природен, пиеш место лимунада, имате месечина. Дали Америка е поблиску или месечината? До нас. Америка. Благодариме. Америка. Дали Америка е поблиску до нас или месечината? Америка е по. За кого кој? За некој месечината, за мене Америка. Не знам да ви кажам. У реално. Според вас? Според мене, кој го знае? Блиску сме ние тука. И Америка и месечината се далеку за нас.